Барањата на студентите се следните. Значи, да влезат внатре, за да се одржи таа седница, четири студенти, ректоре. Јас заедно со Не паѓате во збор. Четворица студенти. Зошто четворица? Првата наше барање беше дека треба да влезат сите студенти што се тука, заедно со сите медиуми што се тука. Меѓутоа, тоа беше отфрлено. Потоа побаравме 10 студенти. Ни 10 студенти не ни се дозволени, иако треба 10 студенти да влезат во Сенатот на УКИМ и да гласаат за нов ректор, кои што се моментално нелегитимни, корумпирани и криминални. Сега бараме четворица студенти да влезат, иако ректорот повторно нас ни вика тројца. Доколку не се дозволи еден студент плюс еден, значи три плюс еден, да влезе, нема да се одржи седницата. И со тоа се кажува јасно ставот на УКИМ по ова прашање.